Новите директори на двете јавни штипски претпријатија, Истар и Стипион, работат експедитивно и веднаш по изборот на граѓаните им испорачуваат повисоки цени на услугите, рекоа денес на прес од СДСМ. Имено со амин од Панче Стефановски, досегашен претседател на Управниот одбор Стипион 2011 и актуелен директор на претпријатието, цената за дел од паркинг местата во центарот на градот, наместо досегашните 20 денари, ќе биде 30 денари за првиот и за секој нареден час. Ова би значело зголемување за 50%. За овие паркинг места нема да важат повластените месечни и годишни карти кои ги платиле граѓаните. По рекордното зголемување за над 110% за надоместокот за собирање на смет, граѓаните сега ќе се соочат и со десеткратно покачување на надоместокот за одржување на градското зеленило. Па така, наместо досегашните 0,50 денари за метар квадратен стамбена површина и 0,05 денари метар квадратен за дворна површина, домаќинствата одсега ќе плаќаат 1,50 денари за 1 метар квадратен стамбена површина и 0,5 денари за метар квадратен дворно место, а истата е и состојбата кај правните лица.